И гледам дека премиерот Ковачевски многу често го злоупотребува пријателството на САД кон Македонија и Калето како термин, како синоним за американската амбасада. Видете, не Кале, 30 свети Калиња на Таче измеќарски не му помагаат. Јас го знам Калето и озгора, и напреку, и во ширина, и во длабина. Америка гради државни односи со Македонија. Американското партнерство, стратешко партнерство е со Македонија, не е со Таче, не е со Петар, не е со Зајко, не е со Никола Груевски во времето или Љупчо Ѓоргиевски или Бранко Црвенковски или кој беа таму премиери, не знам, Хари Костов со Бучко. Америка го поддржува македонскиот суверенитет, не Димитар Ковачевски Таче. Злоупотребата за дневни политички шеми, тоа е стара навика, поведение на ДУИ кај албанците, мисле дека ќе му пали тоа на Таче кај македонците. Не. Таче ја злоупотребува средбите, што ги има по протокол нормално премиерот со амбасадата америчка, и американската наклонетост и пријателство за политички и лични цели. Со тоа, тој продуцира непријатни односи и антагонизми на македонските граѓани кои не го поддржуваат Таче, да чувствуваат непријатни емоции и кон американската амбасада, односно Соединетите Американски Држави како држава. На тој начин, Таче, злоупотребувајќи ги односите со Калето, тој шири непријателство меѓу македонските граѓани, особено меѓу етничките македонци, но и другите етнички заедници, против САД, НАТО и Европската Унија. Со тоа Таче станува главен промотор, катализатор, поддржувач, потпалувач на руско влијание во Македонија. Нема во моментов поголем руски бот од владата на Димитар Ковачевски Таче.